Драги ученици, добър ден! Ова е часот по италијански јазик за шесто одделение. Јас сум Маја Милевска-Кулевска, наставник по италијански јазик во основното училиште Свети Климент Охридски од Битола. На денешниот час ќе научиме да се представиме себе си на италијански јазик и да представиме друга личност. Односно, учениците ќе се способат да се представат како и да го представат своето другарче. За таа цел потребно е да повториме два глаголи, односно оно што го изучивте во предходните наставни единици, а тоа се глаголите есере и кјамарси. На слайдот пред нас се представени лицата на глаголот есере во еднина. Односно, секој глагол разликува три лица во еднина. Прво, второ и трето. Италијанскиот јазик во трето лице разликува два рода. Машки и женски. Секое лице е представено преку лична заменка. На нашиот слайд гледаме четири дечиња кои што упатуваат на секое лице од глаголот есере. Првото девојче со црвена беретка упатува на формата на глаголот есере во прво лице еднина, односно тоа е ио соно, со значење јас сум. Детенцето до неа го представува глаголот есере во второ лице еднина, односно формата на глаголот есере во второ лице еднина е ту сеј. Трето лице од глаголот есере разликува два рода, односно тој и таа. Тој е форма која што на италијански одговара на луј е, додека женскиот род во трето лице се означува со личната заменка и глаголот есере, односно леј е. Од самиот слайд забележувате дека личните заменки се дадени во заграда, тоа значи дека истите може и да се испуштат во искажувањето, бидејќи самата глаголска форма е доволна за да упати на лицето од глаголот. Тоа значи дека, еве, например, прво лице еднина, формата соно, е различна од сите други лица во еднина, а тоа значи дека упатува единствено на личната заменка ио. Значи, кога велиме соно, тоа значи дека употребуваме глагол во прво лице еднина. Кога ја употребуваме формата од второ лице еднина сеј, тоа значи дека упатуваме на ту сеј, значи се подразбира дека формата се и упатува единствено на второ лице еднина. Истиот принцип, истото правило, важи и за сите други глаголи, вклучително и глаголот кемарси, кој што го гледаме на слайдот пред нас, што значи дека заради истата причина личните заменки повторно се дадени во заграда, значи дека и формите на глаголот кемарси се единствени по своите наставки кои упатуваат на лице и меѓу себе не можат да се помешаат. Тоа значи дека формата на глаголот кемарси во прво лице еднина е ми кјамо, второ лице еднина е ти кјами, трето лице еднина е си кјама и притоа во трето лице еднина, доколку сакаме да прецизираме дали личноста која што ја представуваме машко или женско, можеме и да ја употребиме и личната заменка, односно да кажеме луј си кјама, тој се вика, и леј си кјама, таа се вика. Овие форми се употребени на наредниот слайд, каде што дечињата се представуваат. Доколку ја забележиме реченицата која што ја кажува првото детенце, леј си кјама Сара, од формата на глаголот како и од личната заменка можеме да заклучиме дека тоа детенце ја представува Сара или девојчето што е спроти него. Сара го представува Никола и вели луј си кјама Никола, тој се вика Никола. При тоа употребува форма за трето лице еднина од глаголот кемарси. Никола на слайдот е представен заедно со Ана и при тоа Ана се представува и вели ио ми кјамо Анна. Во тој случај Ана користи форма на глаголот кемарси во прво лице еднина. Никола коментира и вели тути кјами Анна. Ти се викаш Анна, ио ми кјамо Никола. Што значи дека Никола во неговото
неговата реплика употребува форма и за второ лице еднина и представувајќи се себе си, ја употребува повторно формата на глаголот кемарси во прво лице еднина. Истото тоа можеме да го извежбаме представувајќи ги дечињата на сликата, односно за секој дете од сликата имаме име. Тоа значи дека формите од глаголот кемарси ќе ги употребиме за представување на дечињата од сликата. Започнуваме од Томазо. Томазо се представува себе си и вели «Ми ќамо Томазо». Доколку Томазо сака да го представи Андреа, ќе каже «Луи си ќама Андреа». Тој се вика Андреа. Доколку сака да ја представи Силвија или девојчето кој што се наоѓа до Андреа, ќе каже «Леј си ќама Силвија». Доколку Силвија го представи детенцето што се наоѓа до неа, ќе каже «Луи си ќама Паоло». Доколку Паоло ја представи девојката која што е до него, ќе каже «Леј си ќама Алесија». Што значи дека за представување на дечињата на сликата ги искористивме формите од глаголот кемарси. Истите тие можеме да ги комбинираме и со прашања, односно да поставиме прашање како се вика некоја личност и на истото да одговориме со употреба на формите од глаголот кемарси. Односно ќе прашаме коме ти ќами, како се викаш, и на истото прашање можеме да одговориме со форма на глаголот кемарси во прво лице, односно се представуваме и кажуваме ми ќамо Ана. Доколку сакаме да представиме друга личност, тука мора да се наведе личната заменка која што ќе упати на родот на личноста. Што значи дека на прашањето «Леј, коме си ќама?», како таа се вика, знаеме дека ќе ни личноста која што е наш соговорник ќе ни представи женско, бидејќи ја употребува личната заменка «Леј» и одговара «Си ќама Џулија», се вика Џулија. Во одговорот не е содржана личната заменка, бидејќи се подразбира од самото прашање. На третата сликичка, на прашањето «Луи, коме си ќама?», гледаме дека ќе ни биде представена машко детенце, односно момче, и го добиваме одговорот «Си ќама Томазо», при што повторно личната заменка е испуштена, бидејќи се подразбира од прашањето. Од ова што заклучуваме? Од ова заклучуваме дека. Доколку сакаме да се информираме за името на некоја личност, го поставуваме прашањето «Коме ти ќами?», «Коме ти ќами?», и при тоа, за одговор на ова прашање, ја користиме формата на глаголот кемарси во прво лице. Еднина, односно «ми ќамо», и до неа го кажуваме името, нашето име, односно името на личноста која се представува. Доколку сакаме да се информираме за името на друга личност, тогаш пожелно е да ја употребиме личната заменка за да знаеме дали упатуваме на машко или на женско. Луи, коме си ќама, тој како се вика, упатуваме на машка личност, односно момче, и притоа во одговорот ја користиме истата глаголска форма, односно глаголот кемарси во трето лице, во комбинација со лична заменка за машки род и го додаваме името на лицето кое што го представуваме. Наспроти тоа можеме да представиме и женска личност, односно кога се информираме за незиното име, прашуваме «Леј, коме си ќама?». Истата лична заменка «Леј» може, но и не мора да ја повториме во одговорот, односно одговорот ќе го составиме од формата на глаголот кемарси во трето лице еднина си ќама и го додавам името на личноста која што ја представуваме. На сличен принцип ќе представиме неколку славни познати личности за вас децата во Македонија. На сликата ја гледаме Каролина и го поставуваме прашањето «Коме си ќама Леј?». Нормално, за да го дадеме одговорот, повторно користиме форма од глаголот кемарси во трето лице еднина и заменка за лична заменка за женски род и велиме «Леј си ќама Каролина».
Со цел представувањето да биде по-обширно, можеме и да додадеме од каде таа потекнула. Тоа го правиме со формат глаголот есере, односно велиме е дибитола. Ова што значи? Дека формата од глаголот есере е повторно употребена во трето лице, еднина, односно глаголот есере е употребен без лична заменка, бидејќи личната заменка се подразбира од предходната реченица. Градот во овој случај го додаваме со предлогот ди. Значи, самата конструкција е ди битола упатува на градот од кој што потекнува личноста на сликата. На наредниот слайд представуваме нова личност од македонската естрада, која што потекнува од друг град. А тука го имаме прашањето коме си кјама Луи и го добиваме одговорот Луи си кјама Владко. Тоа значи дека и во прашањето и во одговорот употребена е форма на глаголот кјамарси и во втората реченица повторно упатуваме на неговото потекло, односно го користиме глаголот есере во комбинација со лична заменка за машкирот, со предлог, предлогот ди и градот од каде што потекнува личноста. И велиме Луи е Дикичево. Во овој случај е употребена и личната заменка за упатување на потеклото на личноста во комбинација со глаголот есере. Истото тоа можеме да го направиме и за следните две личности, односно да кажеме како се викаат и од кој град потекнуваат. Ве замолувам тоа да го направите по завршувањето на часот во вашите домашни тетрадки. Се работи повторно за две познати личности кои што сигурно ги знаете и за секој од нив ќе напишете по две реченици. Првата реченица ќе го содржи името на личноста, а втората реченица ќе го содржи градот од кој што потекнуваат. На наредниот слайд потребно е да ги поврзиме прашањата со соодветните одговори. Односно, да повториме оно што го видовме во текот на овој час, треба да го примениме во оваа кратка вежба. Првото прашање е коме ти кјами, како се викаш? Тоа е прашање поставено во второ лице еднина. Тоа значи дека треба да очекуваме одговор во прво лице еднина, односно автоматски бараме лична заменка или глагол кој што е употребен во прво лице еднина. Тоа е одговорот број 2. Ио ми кјамо Мартина. Што значи дека прашањето А ќе го поврзиме со двојка. Во второто прашање Луи коме си кјама или коме си кјама Луи, прашуваме за момче. Тоа значи како се вика тој. Очекуваме дека името на личноста која што се представува е машко. Според тоа го поврзуваме прашањето коме си кјама Луи со одговорот Луи си кјама Лука. Во третиот пример или третото прашање коме си кјама Леј, самата лична заменка Леј ни покажува дека упатуваме на девојче или на лице во женски род, според тоа прашањето чи ќе го споиме со одговорот број 1 или Леј си кјама Марија. Точните одговори на кратката вежба се дадени во табелата под вежбата. За домашна работа ќе ве замолам во вашите домашни тетрадки да се представите, да кажете од кој град потекнувате, како и да го представите вашето најдобро другарче според примерите кои што ги видовме во текот на овој наставен час.